Македонија е втора на Балканот и на 77 место во светот според вкупни резерви на злато. Според последната листа која објави Светскиот совет на злато, лидер во светот според резерви на злато се Соединетите Американски Држави, кои чуваат 8135 тони злато. На второ место на листата оваа година се наоѓа Германија со златни резерви од 3377 тони. На трето место се наоѓа Меѓународниот монетарен фонд со резерви од 2814 тони. Меѓу 10-те најбогати со злато се Италија, Франција, Кина, Русија, Швајцарија, Јапонија и Холандија. Кога станува збор за Балканот, најголеми златни резерви има Србија, односно вкупно 18,8 тони, и се наоѓа на 63-то место во светот. Македонија е втора на Балканот со вкупни златни резерви од 6,9 тони. Потоа следи Словенија со златни резерви од 3,2 тони и се наоѓа на 88-то место. Босна и Херцеговина е на 91-то место во светот со златни резерви од 3 тони. На 98-мо место се наоѓа Албанија со 1,6 тони злато, додека на последното 100-то место во светот се наоѓа Монголија со златни резерви од 1,5 тони. На листата која е направена врз основа на податоци од ММФ, не се наоѓаат земји кои во последните 6 месеци не доставиле нови податоци, како ни оние земји кои не објавуваат податоци јавно. На листата оваа година ги нема Црна Гора и Хрватска. Македонија годинава забележа скок од две места на листата на Светскиот совет на злато. Минатата година нашата земја беше рангирана на 79-то место со златни резерви од 6,8 тони. Народната банка во октомври минатата година ја зголеми количината на монетарно злато во девизни резерви на Македонија со претопување на ковани пари и конфискувани златни предмети во монетарно злато. Со тоа се стекна со шест нови прачки на монетарно злато со пазарна вредност од околу 2,6 милиони евра.